Прочка, данас е еден голем ден, посебно за месарите. Значи, ние грото на оваа група сме касапска фамилија. Било кој потекнува од касапска фамилија. На овај ден се проштеваме ние, кај сме изгрешиле, кој ни изгрешил. Утре, значи, со постниот грав си ги чистиме гревоите што ги правиме преку цела година со одземање на животот на стоката. Маскава е многу стара, према негде кај околу 200 години првиот запис што стои за маската дека постои суратов и оттогаш тој е истиот, само малце се надоградува, али во глобала е истиот од почеток до сега. Прочка трај, па се надеваме. Ајде, како што гледате, имаме мали деца кои веруваме дека ќе ја настават традицијата. Мене ми е ова 40-та година преправање. Првата 84-та година првиот пат се преправи. На 16 и пол години. Групата е негде 45 луѓе, значи се делиме на две групи. Една оди према Ридо, другата према Варош. Ги чекаме и тие секој момент да пристигнат. Безобразни, значи сега е таков дено, безобразно се зборува, таква е традицијата, значи за безобразно, но сепак во границите на тоа е измеѓу нас, самите во групата, али до толку безобразно за со публиката не. Што се прави утре, во понеделник, на Чисти понеделник. И тој е еден единствен како и маската. Значи, треба да се проба и тој грав, а треба да се проба и некој од овие сите што се интересенти, да ја поноси барем еден пола сат маската да види како е чувството. Значи, сето е ова негде од 25 до 30 кила една маска. Тежина. Целата маска, основата е овчки, кози, јагнешки кожи. Сурато има рогои од крупна стока, од ситна стока, кози, волови, како да ги речеме, диви заби, уствари заби од диви свињи, пулејки, се што ќе најдиш, некое синџирче, некое мониста, секоја година ќе си прикваиш по нешто. Никогаш не е завршена маската. Цело време се надоградува. Пред еден месец бевме исто Италија, значи таму повеќе знаеа за нашата традиција него ние овдека. Да ги прашаш луѓето овдека. На нивниот карневал бевме на насловна страна. Ние му го отворивме карневало и за најмаска добивме таму. Значи втора нема.